Насоката на писмото на комесарот за човекови права, господјата Дуња Мијатович од Советот на Европа, е во правец на справување со насилното минато од 2001 година и залечување на раните на злосторствата кои беа случени во периодот на војниот конфликт во 2001 година. Како што знаеме, во 2002 од страна на државниот обвинител господинот Ставре Џиков беа предадени 5 предмети на Хашкиот трибунал, од кои само едниот предмет, случајот Љуботен, беше процесуиран, а во почетокот на 2008 година останатите 4 предмети беа вратени од страна на Хашкиот трибунал на Македонија со цел процесуирање во македонските судови. Во тој период сме сведоци на повеќе изјави на меѓународни организации за човекови права во насока дека предметите мора да бидат процесуирани во македонските судови и рокот од 30 дена по доставувањето на предметите не беше испочитуван од страна на тогашниот обвинител господинот Чврговски, за да има постојани притисоци и од други видни личности, како ќе назначам господинот Стивен Рап, кој во 2013 година како амбасадор на Стејт Департментот за човекови права истакна дека процесите вратени, предметите вратени од Хашкиот трибунал мора да бидат процесуирани без разлика од која страна се направени, бидејќи како што знаеме казнета беше само едната страна која легитимно го бранеше уставниот поредок и на државата, за разлика од тоа милитантните групи кои извршија агресија, а кои нема формална структура, не само што не беа казнети, туку заради нападот врз регуларните безбедносни сили во Република Македонија, тие има и извршено злосторство врз цивили, и од тие причини сите тие предмети мораат да бидат процесуирани. Како што сме сведоци, во тој период на 2008 година, од страна на мисијата на ОПСЕ, како и од представници на Трибуналот за меѓународна правда, беа извршени обуки во Македонија на македонските суди и обвинители, се со цел правично справување со хашките процеси. Исто така и во затворот Идризово беше извршено реновирање на неколку келии со цел постигнување на меѓународни стандарди, од причини што по пресудите од хашките процеси во тие келии да бидат сместени извршителите на воени злосторства од Република Македонија. За жал, премиерот Груевски во јули 2011 година, наместо да ги процесуира овие предмети, тој му наложи и наложи на својата пратеничка група да донесе автентично толкување на законот за амнестија со кој им ги врза рацете на македонските судови да постапуваат по овие предмети. Така да, како што знаеме, иако беше отпочнат еден предмет за мавровските работници и беа притворени неколку лица, истите по донесувањето на автентичното толкување во собранието беа ослободени и тој предмет беше затворен. Мора да се каже дека ова е единствен случај во меѓународната политичка практика каде што е нанесено непроценлива штета на меѓународното право, бидејќи самото незатварање и непостапување по хашките предмети остава длабока травма кај жртвите во 2001 од страна на извршителите на четирите предмети кои беа предадени па вратени од Хашкиот трибунал. И тој парадокс, доколку тие предмети не бидат процесуирани, ќе остане црна дамка во меѓународното право, не само за Македонија, туку и за Европа и за целиот свет. Тоа укажува и комесарот за човекови права, господјата Дуња Мијатович, во своето писмо, дека на одредени структури во Македонија очигледно не им одговара вистината. Тие продолжуваат со негирање дека биле случени воени злосторства во 2001 година, а од друга страна, сведоци сме од нивна страна за глорификација на одредени команданти кои извршија најтешки злосторства врз цивилното население во Македонија, и тоа се злоупотребува во одредени политички моменти на избори и на други состојби,
И од тие причини сметам дека ова писмо на Дуња Мијатович не е само со цел да се укаже на премиерот Ковачевски, туку сите овие години обшеството назадува во Република Македонија, бидејќи нерешавањето на конфликтот во 2001, неизнесувањето на вистината, неможноста за нашите деца да учат што на вистина се случи во таа 2001 година, остава една травма не само за жртвите, туку за целокупното население во Република Македонија, и ние мораме час поскоро да се справиме со тоа за да тргнеме напред.